Развојот на железничкиот сообраќај во земјава стагнира и заостанува во однос на европските железници, констатира државниот ревизор. Во извештајот за ефикасноста на мерките од националната програма 2014-2016 за развој на железничкиот сообраќај се констатира дека од предвидените 31 проект со програмата за коридорите 8, 10 и 10D реализирани се само 9. Во тек на реализација се 10, а 12 не се воопшто реализирани. Ревизијата констатира дека реализацијата на изградбата и рехабилитацијата на пругите кај сите три коридори се одвива бавно и роковите се пробиени. Во меѓувреме, милиони евра буџетски пари се одлевале за провизии поради пробиени рокови. Секоја година се врши пролонгирање на роковите за расположливост на средствата согласно условите предвидени во договорот за заем од Европската банка за обнова и развој, при што банката наплаќа провизија за неповлечен дел од средствата од заемот. За периодот 2011-та и 2016-та година Министерството за финансии на име провизија за неповлечени средства исплатило 1,1 милиони евра. Ревизорот предупредува на пропусти во проектите за сите три коридори и ризик од нецелосна реализација на отпочнатите проекти. За три години, реализацијата на првата фаза од коридорот 8 е само 19%. Рокот за изведба на коридорот 10 од една е пролонгиран на скоро 4 години. Доколку динамиката на изведба се одвива со досегашното темпо, можно е истите да се реализираат во 2018-2019 година, која ќе доведе до пролонгирање на роковите за расположливост на средствата, дополнително оптеретување на проектот со провизии за неповлечени средства и зголемен одлив на средства од буџетот. Низа слабости се лоцирани кај коридорот 8, кој е важен за трговската размена со Албанија и Бугарија, но и за европските земји заради поврзување со далечниот исток и Северна Африка. Коридорот во земјава е поделен на три дела. При увид во документацијата за рехабилитација на делница 1 Куманово-Белјаковце, ревизијата утврди дека реализацијата на проектот не е според предвидената динамика, односно реализацијата е само 20%. Констатирани се грешки поради кои треба да се направат 758 корекции на проектите. Недовршен е процесот на експроприација за 135 парцели, се уште не се подпишани спогодби. Од Министерството за транспорт и врски и од МЖ инфраструктура доставени се забелешки за извештајот, но ревизорот констатирал дека тие не содржат докази за измена на изнесените констатации, така што дел од нив се прифатени, а дел не.